Се враќаме назад во кујната и еве сме с најсвекрва, така? Добре дојде и за нашата Елена, која што гледачите на Канал 5 одлично е знаат од нашите македонски народни приказни, исто како и нашата дама, една од глумиците или актерките, како се вели кога е во приказни? Имаш разлика нели на кога е пред камери, кога е во театар? Или исто? Ја мислам дека не ја прв пат слушам. А, добро. Во мојата глава било тоа така. Вие сте од вас, нашите гледачи очекуваат секогаш хумор. Очекуваат секогаш да ги насмеете, очекуваат секогаш да кажете нешто на вистина што ќе ги направи ведри, насмејани, позитивни. Ели прво добре ни дојде. Преминав на Ели веќе. Добро ве најдов, ви благодарам што ме поканивте. Јас имам голема чест да видам со овие прекрасни луѓе тука и да ги пробам специалитетите на мојата колешка. Леле, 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 ние готвевме, ќе подсетиме малку подоцна што, но важно, причината зашто сте заедно во нашата отворена програма е новата сезона од народните приказни на Канал 5, денеска во 17:15. Многу нема да откриваме за содржината на приказната, нормално да имаат гледачите зошто да гледаат, но можам само да кажам дека денеска ќе бидете сна и свекрва. Ке ги судрите копијата. Е, така. Така? Е, сега што ќе се случува таму? Нека биде израдување. Нека биде изненадување. Гледачите да. Нека видат. Да. Сигурно ќе биде инте. Да. Да. Е, са може да замислите како е на све крвата. Жените што се бричат, се вика, да. Нашата прва приказна од новата сезона на приказните. И многу се радувам што почнуваме повторно, сите заедно со нов филан и гледачите ќе имаат прилика да видат на вистина една серија од многу интересни приказни. Се случуваат сигурно многу интересни моменти на снимањето на приказните. Некогаш и знаете да си се подлутите, некогаш да се насмеете, што е оно што можеме сега да го издвоиме од оние приватни работи таму кои што се случуваат на снимањето. Нешто што ќе се сетиме. Мене не ми текнува, ама тоа е најинтересното нешто што се случува зад сцената секогаш. Така? Да, да, тоа е нај... Едам е инсерти Тек... од... Дори таму каква представа има. Ние сме во позитивно. Веке, да, една уиграна екипа, е како едно големо семејство и секогаш со задоволство доаѓаме на работа, на вистина јас се радувам на вистина што имам прилика да работам со моите колеги и со целата екипа. Значи, од камермани до режисер, тон, мајстор, еве нашата нова кореографка, пардон, костимографка, Нела Тодоровска. Ова се неколку фотографии кои што ги објавувате на социјалните мрежи. Да, ова се некои од дечињата кои што живеат во селото и понекогаш доаѓаат, еве гледате да не гледаат и така не нивната енергија не освежува, ни дава така една дополнителна сила. Потреба ако ви требаат мали дечиња? А сега за сега не, меѓутоа добра идеја ми даде да предложам такво нешто, бидејќи навистина многу сака. Сигурно би било мерак да. Да, еве тука се со текстовите во раце, не знам дали може да се види и ги учат додека трае целиот процес и секогаш ми викаат, ако треба нешто, кажи, јас ќе ти кажам, а ако треба и може и да те заменам. Така секогаш ми кажува, та девојче, тоа ме интересува. Јас би сакала да кажам за Елена. Значи, комичар невиден. Да, јас како колешка и мислам дека ретко има од жените кои што се така добри комичари. Нека ми простат некој, ама... Не, не, стварно, секогаш сум го мислала таа. Еве, аплоз ке ви дадеме сите за овие пофалби убави што ќе ги кажавте. Па една Снеже Михајлович што беше, па би споредила, мислам, дотам. Ова е, навистина, голема чест од една ваква глумица. Фала ти. Затоа и ќе пробаме од храната која што господја Кица ни е... Да, сега чекам, значи... Да си пробаме и да си вкусиме нешто. Но, ако имаме уште фотографии, не знам сега до кај стасавме, еве, имаме уште фотографии кои што можеме да ги погледнеме од снимањата на самите приказни. Да сум со Ирена Илијевска. Ама знаете и да позират? Знаеме се. Дали нашите убавици може би би прифатили улога во македонски народни приказни да бидат снај? А, јас искрено да, бидејќи дел од мојот живот го помина во Носија и представување на државата на друг начин преку игрорната и мене тоа не ми е ништо ново, искрено. А, примногу ми е мило кога ќе видам и во странство како ја препознаваат нашата Носија. Дори има во одредени случаи каде што некои девојки на изборите не носат оригинална Носија.
и кога ќе се појавиме со оригиналните носи, се као, зошто предходната девојка не го носела ова, а јас секогаш иницирам на тоа да се носи оригинална носија. Така, Симона? Само ако имам вака добра свекрова која ќе ми готви, тогаш да, може. И за Викторија исто така. Сценаристите и режисирот, мислам дека ќе треба да размислат за... Да. Викторија? Па, зашто да не? Јас имав една прилика да учествувам, не да учествувам, него да бидам присутна на снимање на приказна. Така? Не знам дали се сеќавате. Бев дојдена со еден од актерите. Случај по случајност и мене ми се свиѓа се таму што видов и како се дешава и каква екипа се работи и би сакала, зашто да не? Супер, одлично и хармоникашите наши сигурно убаво би се вклопиле во еден етно амбиент на македонска народна приказна. Значи, јас не ги сакам камерите, така да не би можела да се појавам пред камера за снимање нешто, но доколку треба музика, слободно контактирате ме. Ке напишам нешто. Да, тоа е всушност композитор. Одлично. Стои зад камерата, даре? Доколку улогата е зет, би можел. Браво. Да не падне јавно за просување до крај. Како да го спогетица? Требаше погача да. Да, погача требаше. Дајте ми еден прстен. Ајде, случај. Даре, повели прстен. Сериозно сум, ако да не направиме никаков проблем. Да не направиме никаков. Повели ако до крај на емисија нешто, нели те совладате. Ние сме тука. Вели? Што ме гледаш така луто? Јас и ти сакаш прстен. Колку хубави девојки тука може да бира слободно. Не ви сте прекрасни. А што се ни убава, зашто? Повозрасна, под повозрасната генерација, представник. Бубе, нешто... Само да прочитаме што... Кој сака да биде вампир? Тоа прашуваат од режија во тие улоги. Во улоги на вампир. Морав да прочитам на монитор. Да, еве, за што станува збор. Ова е една прекрасна изјава. Ова е нашата Ели, така? Да. Ова, како што може да видите, е една прекрасна изработка на нашиот шминкер Моника Кишковска. Значи, тука сум во улога на вампир или ѓавол. Не личам на себе. Не личам на себе, да. Дарко, сега важи уште понудата после фотографијата? Да, ма јас мислам дека се префрли на оваа страна за тоа што рече ако има, ако биде свекрва, ако биде снаа, за тоа. Аха, добро. Да не прифати да биде зет во народните приказни. Јанка е она? Јанка Ливкова, да, заедно со Кирил Трајковски. Тука, дури се сеќавам од како заврши оваа приказна, толку многу си се допаѓав. Мислам како изгледав на шминкана. Што не ја извадив шминката и така, не, сега не знаеш. Крајот е, значи. Ама еве ова е приказната со самовилите. Исто интересна приказна. Не би сакала да откривам содржината на приказните, дека биде тоа изненадување за нашите гледачи. И се надевам дека ќе им се допадне. Јас сум сигурна дека ќе им се допадне. Да. Бидејќи ги играме со многу љубов. Да, јас сакам да кажам дека таму сме како фамилија. Да. Баш да, како фамилија. Да, така. Да. Мислам дека се чувствува тоа. Да, се чувствува да, и некрамот и вака кога сте ни да, се чувствуваме да. Еден со друг. Дефинитивно. Бубе, имаме гледачи. Да, имаме гледачи. На... Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелат. Исто и на вас. И многу честитки и се најубаво и во склоп на најавата што ви е нај. Стварно македонскиот народ е нај. Не може нешто што не може да направи македонската жена, мајка, свекрва, сна, девојка. Се најубаво за глумиците првин, затоа што ни дадоа нешто најреално во македонските приказни, без разлика на која програма одат. Благодариме. Така и вела да ве прашам мажот македонски што можел нај да направи. Мене ми ги донесоа сите дами во студиото, па сега тоа. Да тебе ти е лошо гледам. Македонскиот маж е универзален во се, како што е жената, така и мажот. Е, добро, ова веќе... Најголем поздрав до професорката и најголеми честитки. Благодарам од срце.
Ако е тоа се, ви благодарам. Ајде уште еден гледач, добар ден. Повелата. Ало. Повелата во програма сте, добар ден. Сакам да се јавам. Веќе сте во програма? Сакам да се јавам кај Иване за приказките за професорката. Ете, во програма сте, повелата. Ајде. Ве слушаме. Ало, добар ден. Добар ден. Многу ги поздравувам Ване и водителката друга. Ги поздравувам исто така глумците. Имам и јас мои внуки глумци. Може би глумицата што стои до Ване ги познава Горан Илич, исто глуми. Тони Микети Илич. Да, како не. Па и јас ги познавам. Јас Тони Фима ми соработувано во Куманово. Првото вработување ми беше во Куманово. Пред некој ден имавме таа прилика да играме сите заедно. Прекрасни луѓе. Навистина, голем поздрав до нив. Да, се восхитувам, ги поздравувам сите. Ја поздравувам професорката по армоника. И ме подсети на Радојки и Тине Живко, што беа во... Би требало и ние да имаме една таква армоникашка. И се дивам на незината... Мислам, убавина, живост, добрина, што Елан има како жена, армоникаш жена да биде, тоа е нешто како во бивши Јуславија, што и се радујевме на Радојка, исто така еве и Овдека, што ја кажува, сликата е многу убава. Друго што да кажам, ја поздравувам лепотицата наша, што го се втора прателја, што е. И ги поздравувам убавите девојки, затоа што Македонија е преполна со убави девојки, убави момчиња, да не се лутат, да бидат здрави и живи многу, и да здраца со убавината, со хуманността, и гледат као демеркапи ја се јавувам. Ако е тоа се? Тоа е се. Многу поздрав до вас, многу поздрав до Ване. Здрави и живи да бидете. Ви благодарам за јавувањето. Имајте убав ден. Имаме еден обожавател кој што е веќе на линија. Добар ден. На Елена. На Елена. Добар, добар ден. Добар ден. Добар ден. Поздрав до емисијата. Поздрав до гостите. Поздрав. И едно прашање имам до младата глумица Елена. Ајде ве слушаме. Се претворивме во слушате. Дали има настапувано на Златно Славиќе? Да, имам настапувано на Златно Славиќе 1989 година. Со која песна? Со песната Ајде да заиграме. Како беше рефренот Ајде? Ајде да се сакаме. Ајде, ајде. Радосни распеани. Ајде, ајде. Зашто сме си слободни? Ајде, ајде. Зашто сме насмеани? Малце на стината. Браво, браво. Професорки, вие знаете. Нормално, 89-та ме молам. Годинава може да требаше да ја прескокнам. Да, да. Уште си млада. Тука е уште нашиот гледач или не се исклучи? Не се исклучи. Е, имаме нов гледач. Добар ден. Ало. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Ало. Јас се слушам одлично. Дали вие мене? Добар ден. Ало. Сега се слушаме. Ало. Добар ден. Ване, поздрав од Кичево. Поздрав од Скопје. Аха. Конечно се добивме, конечно се слушнахме. Вашето име? Ви благодарам. Многу поздрав до гостинката, до тебе, што е посебна особа со посебни капацитети. Чира биво Кичево, да ти кажам само, да ви кажам. Чира биво Кичево. Кога да. Не те видов. Е. Ништо минус има тука, што не сте ја виделе, кога ќе дојде следен пат да ви се јави, така? Е, да се видевме, ќе се почастевме. Некој е благо, вака. Што во Кичево е популарно блакце, некој е убаво традиционално? Так. Што, извинете, не ве слушнав? Да, да.
Не, не ме слушнавте добро. Велам, што во Кичево е од благите работи традиционални убаво да се јаде, да се проба ако се дојде? Па има од се по нешто. Да? Добро. Од се по нешто, меѓутоа повеќе насолено. Да, насолено одите вие таму. Добро, готово. Да ја гледате вечерва Елена и останатиот тим од приказните во 17:15, нели нормално, премиера, нова сезона. Ви благодарам многу што се јавивте и што бевте дел од нашата отворена програма. Имаме уште една гледачка на телефонските линии, па потоа ќе се префрлиме во другиот дел од студиото. Добар ден. Добар ден, поздрав до сите студиото. Поздрав и до вас. Добавувате денот. Меѓутоа, еден специјален поздрав до Елена. До тоа сонце не искористено уште колку што треба, тетка Верче е тука и што турте. Фала. Да, здрава и жива, мила, значи. Фала. Поздрав до сите, ама до неа нешто исклучително, значи. Фала, ви сите што гледаат, то таа професија и работи, само Елена гледајте што повеќе да биде ангажирана. Што повеќе? Ете, тоа да го знаеш што тие што треба. Убав ден. И се најубаво. Ви благодарам многу. Ви благодариме многу за јавувањето, бидете ми поздравени. Бубе? Да, она што преска и нашите гледачи го вметна како прашање до професорката која што е добитник на најпрестижната награда која што доделува Светската унија на хармоникаши Merit Award, е тоа дека јас ке се согласам дека само во Скопје се случува делот на станите, меѓутоа само еден ден во годината во кој што хармониката ќе си го има своето доминантно место, сметам дека е премалку. Ке се согласите со мене? Да, ако е така, но во суштина не е така, бидејќи ова е само, ние говориме како проект на Светската унија на хармоникашите и говориме за роден денот на хармониката. Ние во текот на годината имаме на вистина голем број на активности во кои што се вклучени. Значи, јас и мојата класа настапуваме редовно во текот на целата година. Еве, сега веќе се почнати подготовките, еве, за патрониот празник на училиштето, па после за новогодишните концерти во средното, на факултетот, потоа се, значи, концерти за разни прилики, на разни фестивали, на разни манифестации, така да не е само овој концерт. Овој концерт го спомнуваме најчесто за тоа што е навистина свечен концерт, за тоа што е гала издание, за тоа што е само наш концерт на кој што настапуваат хармоникашите и нашите ценети гости. Бидејќи имаме соработка со најеминентните уметници од Македонија кои што доаѓаат заедно да го честуваме роденденот на хармониката. Она што го казавме и го слушнавме во видеото од вашиот настап по повод 6 мај светскиот ден на хармониката е дека со хармониката всушност се изведува класичната музика. Се чудат ли ето македонските граѓани ако може така да кажам затоа што хармониката барам на овие простори делува како инструмент кој што е посветен повеќе на се употребува повеќе во народната музика. Мислам дека веќе не се чудат. Ова што го слушнав на вистина е фасцинантно. Да, ова беше малата ноќна музика од Моцарт која што се свири во транскрипција за две хармоники, значи гудачкиот квартет, сето она што еден гудачки квартет го има во партитурата е преместено да може да го отсвират само две хармоники. Е, сега, не можам да речам дека веќе кај нас продолжи трендот да мислат дека ова е инструмент за народна музика. Веќе сите знаат. Меѓутоа, хармониката е релативно млад и нов инструмент во однос на сите останати инструменти. Значи, првата хармоника, она што е патентирана 1829 година, чиј што роденден го славиме, нема врска со денешната хармоника. И од таа причина, значи, литературата што се пишува за хармоника е исклучиво литература на 21-виот век, всушност. Така да ние сите останати епохи ги свириме во транскрипција, но одлично звучат на хармоника, особено ако се знае фактот дека хармониката кога се појава како потомок на оргуљите. Така да и одлично звучи барокната музика или музиката, оргуљските прелудиуми фуги, да речеме, на Јохан Себастијан Бах, одлично звучат на инструментот хармоника. И кај нас веќе не се чудат кога ќе се каже дека на хармоника се изведува класична музика, без разлика дали се работи за оригинална или пак музика во транскрипција. Пред да го вклучиме гледачата, Даре, кого сакаш најмногу да го свириш? Кој е автор? Вјачеслав Седмионов. И неговата бугарска свита. Добро. Добар ден. Добар ден. Повелат. Еве, јас се јавувам, сум редовна гледачка на канал 5, а посебно на
македонските народни приказни, иначе сум универзитетски професор и психолог. И заради тоа сакам да кажам дека прекрасната Елена со свој прекрасен талент, со својата ведрина, многу придонесува за сите нас да не расположи. Во битола премногу, значи не само јас, туку сите мои пријатели, познаници, студенти ја обожаваат и изборувам за тоа дека таа ни носи радост и ведрина во домот, е една прекрасна личност и прекрасна глумица, исто како и сите други, меѓутоа таа актерка посебно се издвојува и пренесува голема радост и затоа ја поздравуваме од срце. Јас сум потекла од битола иначе и е специјален поздрав до моите битолчани. Благодарам, драга Елена. Кога сме кај Битола, нашата професорка, додека траја рекламите, слушнав дека во однос на тоа откаде и се студентите, така веднаш го наоѓа акцентот дали од Битола, дали од Прилеп. Ето, имавме можност да ја слушнаме и со нашата... Со нашата убавица од Прилеп, како зборува на Прилепски. Да. И она што е интересно, дека со вашите студенти кои што доаѓаат од Јужна Србија, како рековте, ви го расипа српски? Ви го расипа српскиот јазик, бидејќи ги често знам да ги имитирам како тие зборуваат од Ниш, од Врање, па им викам, викам, јас сум учела средно училиште во Белград, викам, ви го расипавте белградскиот акцент. Бидејќи веќе ја наметнавме темата кој од каде е, да видиме дали сме Македонија во мало, да почнеме, нели, почнавме од Битола, јас сум тетовченец. Скопјанка. Скопјанка. Бубе? Скопјанка. Скопјанка, Симона, Елена. Родена Скопјанка, инаку имаме една мала шега секогаш со татко ми, кој ќе опрашаат од каде, он се шегува дека е најголем македонец, што потекло е по татко. Од Прилеп, а од мајка од Куманово. Симона? Јас сум од Скопје, иначе татко ми е од Крива Паланка, па мајка ми секогаш кога има некоја ситуација каде што ја нервирам, не пропушта да не ми рече Паланчанке. Подобро да сум од Скопје. Слична е ситуацијата и кај мене. Јас сум од Скопје, а мојата мајка е од Крива Паланка. Прстенот! Даме го прстенот. Мајка ми е од Скопје, татко ми е од Куманово. А ти си Скопјанка, оригинал. Викторија? Јас сум чисто од Прилеп. Нема ништо мешавина. Нема никакви мешавина. Добро. Кога сме кај Викторија, веќе бидејќи е тука микрофонот и кај неа, предмалку кога ги гледавме фотографиите пред рекламите, не ги видовме сите, останавме должни на гледачите да пуштиме уште неколку фотографии од Викторија и од случувањето во Пловдив, во Република Бугарија, кажавме втора придружничка, да ги подсетиме уште еднаш гледачите, така? Да, да. Убав настан, убаво искуство таму. Убав настан, убаво дружење. Знам дека се одлични домакини кога станува збор за избори за убавина, музички, надпревари, било што. Да, па верувале ли не, девојката која има донесено титулата као Miss Top of the World е бугарка која преку ден изгледа како обична девојка, нема шминка, не се дотерува. Кога излегува на сцена е сосема друга трансформација. Значи, девојка на ниво, девојка за која можеш да се гледа и да се учи како треба да изгледа една мисица. Чисто бугарка и она секогаш ми викаше зборува и македонски. Јас разбирам македонски, не сум како останатите бугари. Ето, така ги погледнавме и останатите фотографии кои што ги имавме. Ке се вратиме накратко и во кујната. Само со госпоѓа Кица да подсетиме уште еднаш дека веќе во тек ни се и рецептите, ни се печат, ни се прават, оние така, кои што ги подготвувавме за нашите гости. Ајде да подсетиме уште еднаш што ние тоа подготвувавме и што ќе видиме на крај. Ти рече Лења пита не е него штрудла. Штрудла, ај. Со јаволка. И панцироти. И панцероти. Пржени панцероти. Да, на зејтин. Машала, машала, машала. Имаме бубе се уште гледачи. Да, имаме уште еден гледач, па јас ќе ја прашам професорката со оглед дека е постојано на предавање и на патување колку има време да помине во кујната. Добар ден. Добар ден. Повелата? Би сакала да ги поздравам сите присутни во студијата и да им ги честитам досегашните успеси на сите и понатаму исто во животот како на приватно и на нели професионално поле. Од каде ни се јавувате? Од Скопје. Mm-hmm. А поготово би сакала да потенцирам и да поздравам професорката Каракутовска, Бете и Дарко. И Филип, кој што не е моментално во студијата, меѓутоа бидејќи лично го познавам, бидејќи бил член на екипата, каде што професорката ете доби светска награда. И многу сум горда поради тоа, што лично ги познавам. Mm-hmm. И би сакала да им пожелам многу, многу, многу успеси понатаму. И горда сум за тоа што ете ги познавам.
И да им посекам се, се и се најубаво на вистина. Благодариме на подршката. Благодарам за јавањето, мете во ден. Професорка, имате време за да поминете во кино? Па, морам да признам дека многу ретко. Некогаш кога имам време, значи за себе не обожувам да ништо да спремам, но кога треба да дојде друштво, знам да влезам во кујна и да направам некои така интересни моменти. Ама мајка ми дома е одличен кулинар и тоа се гледа вака по мене, така да не морам јас да поминувам време во кујната. Најчесто така на брзинка подготвувам. Па еве да речеме некои италијански специјалитети, пасти со разни видови на додаток. Кога сме кај пастите, 6 кила поправени? По патувањето во Италија? Да, убаво се хранефме во Италија, само со јаглено хидрати, само со пици, само со благи сладолет и останато. Желато. Така да, така да вкусно беше и мислам дека... Се гледа по нас. Не, не се забележува многу, освен тоа што кажавте дека сте 6 кила поправени. Овде ме се гледач, добар ден. Ало, добар ден. Убав ден, повелат. Добар ден, убав ден. Поздрав до прекрасната гостинка што седи до вас, жената Мрликаш. Ме потсети во младоста на покојната Радојка. Мислам дека сеќавате. Жена прва Мрликаш за нашата бивша Југославија. А и посакувам многу успеси на господите што денес ке почна со македонските приказки и посакувам многу смеја во приказките и многу полуки за нас што ќе бидеме пред малите екрани, но имаме една критика за во однос со нашето манекенство во нашата Златна Македонија, бидејќи нови убави деца нема добри луѓе кои што би им ја подал раката како што беше некогаш, пак ја спомнам бивша Југославија, каде што пописите одеа личности и бираа личности кои што се навистина без наместени карти и не мора сами себе да се финансираат. Тука малку повеќе нашиве манекени кои што ги водат студијата за манекенство да поработат со овие убави деца кои што навистина имаме прекрасни убави девојки во нашата Македонија и поздрав до ова убавите што седи тука да ги доложи незините успеси и да биде и понатаке успешна. Се најубава за сите во студијата. Ви благодарам за јавањето, имајте убав ден. Ева, од името на сите овде, благодарност за убавите зборови и комплиментите што ќе ги дадете, што ги дадовте за нашите девојки присутни овде. Девојки што како Македонија одамна веќе може да се согласиме дека немам одна сцена и сето ова го правите од хоби. Имате амбиција за светските модни писти? Искрено, јас светски модни писти, прво и основно, не сум компетентна, затоа што сум 1,73 м, така да јас сум евентуално само за убавина, нели избор за убавина, така да модните светски писти не ми се... Тоест, не можам да бидам дел од нив, така да не ми се предизвик. Фотомодел? Секако да, но сепак карирато јас како фотомодел, манекенка, модел, што и да, ја гледам додека сум млада, значи како што кажав. Што потоа? Што потоа? Потоа е студент сум, значи завршувам мастер, значи студии, кај да ќе бидам магистр, така да... По што? По менеджмент. Завршив економски, сега студирам менеджмент, така да после тоа планирам со нешто да биде мојата професија нешто поврзано со тоа што до сега го студирав. А инаку манекенството би стагнирало таму додека нели се чувствувам убава и млада. Понатаму ќе видиме. Јас би се додоврзала пред се првично на тоа што го кажа гледачката. Секогаш водиме борба со тоа да најдеме карти за странство и така натака, спонзори, што е многу тешко во Македонија. Но сепак може да кажам дека модното студио Црнокрак секогаш ни излегува во пресред и пробува на најлесен можен начин да стигнеме до тие карти и да ако може некој да ни помогне или ние самите да доспееме да стигнеме до тие карти, стварно е тешко. Но притоа можам да кажам дека за мојата кариера во манекенството би сакала да отидам некаде во странство барем уште еден дел од мојот живот, да го поминам таму како модел, затоа што пред се тоа мене многу ме исполнува. Тогаш се чувствувам своја, а за понатаму сепак би останала на таа сцена, повезана со модата, но не би сакала да откријам толку многу.
што би било понатаму, бидејќи и тоа што го студирам е поврзано со модата. Значи, допрва ќе ни гостуваш повторно да ни најавиш што планираш во иднина. Ќе слушнаме и Викторија да видиме што планови има таа за во иднина. Дали се гледа на светската модна сцена или... Исто сакам да се надоврзам за тоа што Македонија немаме никаква поддршка, но сепак, ако си со вистинските луѓе, ако се покрај тебе вистинските луѓе, може да се постигне се што се сака, и ако се сака, нормално. На светска сцена, ако издвоиме, до сега сум се појавила на неколку Fashion Week во Истанбул од турски дизајнери, што представувала мој голем успех за сето тоа. И нареден план во нареден период е одење во Милано и работење таму. Се надевам дека ќе останам таму, нема да се вратам тука. Нормално. Така. А кога би работела друго освен манекенската кариера, би работела тоа што го имам завршено како дипломиран економист. Така да претпоставувам дека можам да се видам и во таа работа и во таа насока. Дара, ти веќе си 18 години, завршуваш средно? Да, ова ми е последна година во музичко-балетскиот училишен центар. Наредно ќе се запишам во класата на хармоника на професорката Зорица Каракутовска на факултетот на музичката академија во Скопје и ќе одиме заедно со професорката на светски победи. Така. Мена? Бета? Тулет? За? Твоите планови за воиднина? Моите планови за воиднина поврзани со хармоникашите. Имам еден нареден проект кој што треба да се случи во ноември. Каде што веќе готови композиции кои што се напишани за соло хармоника, ученици од класата на професорката Каракутовска и нејзини студенти ќе ги изведат на еден свечен концерт во кој што, на кој што всушност ќе биде по повод на издавање на книга за соло за композиции кои што се напишани за соло хармоника. Книгата е моја и композициите внатре во самата книга се мои. Браво, браво. А Ване, имаме уште во категоријата нај? Да, имаме уште, но пред тоа само да покажеме дека питата веќе ни е готова. Еве како изгледа питата убава стокмена со јаволка, која што малку подосна ќе ја вкусиме. Едва сите чека. Ние во студиото мислам дека има доволно парчиња за тоа, ни се погоди убаво. Да. Со прав шекер. Баш, пита со јаболка, така нека биде кисалко, на крај. Кисалко, малку. Ни моја, ни ваша, пита со јаболка, ниш трудла, ни како беше. Ајде, пита со јаболка. Пита со јаболка, нека биде. Ние сега ќе најавиме уште нешто навистина возбудливо, што нашите гледачи оваа сезона ќе го следат на Канал 5 телевизија. Започнуваат новите сезони на најгледаните талент музички шоуа. Звездите на Грант никогаш не е доцна и некои нови клинци. Оваа сезона, на радост на сите, кога зборуваме за убавина, се враќа и водителката Сања Кужат, откако стана мајка. Еве како, верували или не, таа изгледа после породувањето и како се враќа на големата сцена. Погледнете во следново ексклузивно видео. Сечеш ли се, Сања, да ми можеш да заборави? На голема радост на сите, атрактивната Сања Кужат од оваа сезона повторно се враќа во Звездите на Грант. Хвала на добродошлици. Лепо е. Лепо е. Још едно ми се потврдио тај осеќај када сам још дошла на пробу дан раније, да е дефинитивно ово место каде треба да будам, каде се осеќам лепо. Водителката после породувањето изгледа одлично. А како ја успеа да ги врати килограмите кои што ги имаше пред бременоста, дознаваме сега. Просто сам у старту некако увела да ми масажа буде составни дел неделје, тако да нечим морате да просто покренете циркулацију, да ток крене негде да излази, а онда сам временом, наравно, полако почела се неким физичким основним активностима. Наравно, кад имате бебу, ви нон-стоп и шетате, ви сте стално у неком покрету, тако да и то има своје, а сам финиш је био пекара не. Ете, така изгледа Сања. После породувањето дури има и помалку килограми од тоа што имаше пред да замине на породилно отсутство. Еве ни се веќе и панцаротите тука со кашкавалче, со саламче, да, со кетчуп. Да, така кетчуп. И со кетчуп. Машала. Е, сега ќе може да полека да ги послужам на нашите гости, да видам прво солено по благо. Така ќе така, му дојдам, или? Да? Ајде. И да го, дојдете со мене да го земеме и прстенот. А на Елена да ја дадеш прво на колешката. Па ќе колешката ќе оставеа повеќе за нас. Јас, тоа, не, тоа е тоа. Ајде. Или земи само едно.
Евака. Да. Да, дојдете да го земеме да ти прстенчето. Да. Еве, ајде вака, што ми почнавме вака, поред. Благодарам. За мене и за Буве малку поздрав. Благодарам. Така Буве. Може? Викторија? Ајде да кажи. Вели? Давате на панцарицата да прашам музиката. Вие сте пионер во ајде како да го кажам, во ведувањето на инструментот хармоника во Македонија. И релативно многу малечка од многу мали години ја држите хармониката во рака во свои 4 години. Па добро, тоа е таа како што викаме хармониката, првата хармоника 1829 година на 6 мај патентирана, така и мојата од 4 година. Тоа била една малечка играчка која што сум ја добила како подарок од родителите. И тогашната омилена играчка стана моја животна определба и стана мојот животен партнер практично. Вие сте професор, колку се младите заинтересирани за овој инструмент? Па мислам дека доминираат мажите или жените? На светска сцена во класичната музика можам да речам дека има голем број на девојки што свират, кај нас не толку многу, бидејќи кај нас малку стереотипите се чудна работа и малку се вика дека хармониката е машки инструмент. Јас напротив не би рекла, хармониката значи е еден прекрасен инструмент кој што е звукон и насирачки и можам да кажам дека жените со посебен сензибилитет изведуваат музика на овој инструмент. Но ајде да речеме дека викаат дека е машки инструмент, бидејќи една хармоника за класична музика е тешка 15 килограми. Па таа хармоника треба да тргне, еве како што девојките рекоа, и ние одиме сами на пат, па покрај куферот кој што треба да го носат, треба да носат и хармониката, така е. И може би причината што жените малку помалку ја свират како инструмент е токму тоа, тежината, значи физичката тежина на инструментот. Па не, професорката кажа дека хармониката држи во раце од 4 години, а нашите две гостинки... За почетоците, да, во глумат, кога веќе се навративме толку години наназад. Па јас освен во школа, инако не, нека сам на факултет. Тоа е, значи, леле, не се сеќавам, знам дека дипломирав 80-та, некаде 73-та, 74-та генерација, веројатно. Не се сеќавам. Но тука, значи, факултетските, студентските денови, да. Така? Елена? Па, јас исто, само што завршив, имав прилика да играм во филмот на Владо Цветановски, Тајната книга, каде што пеев и на саундтракот исто така. И потоа се вработив во театарот за дечиња на Рекорчте. И тамо исто, мислам, имав едно прекрасно искуство. И така. Так. Сега сум овде. Е, сега ќе ме помогне или да послушаме и Блакце, може така? Ајде, ајде, бидејќи, јас ќе земам да ги пријадеме нашите гости. И... А можеш да знаеш дека е ровко, за тоа го земам. А, да, така по-ровки се тие, добро, дека по-ровки со... По-ровки биле, по-ровки. Јас би те предложила да го земаш тањерот и да поделиш ти, затоа yes. Што знам дека Елена на сите ситови, на сите снимања, многу често пее на своите колеги. А кога го правевме делот од важно, што се беше посветен на македонските диалекти, па во една прилика, ако добро се сеќавам, за Битола, мој роден крај, запеа. Ке може сега нещо да ни отпееш? За Битола? Па, нещо, само микрофонот. А, Ване, јас ке ти помогнам. Само микрофонот да го... Да не ви ги... Не мора Битола, значи по твој избор некој нека биде. Јас само го кажав како подсетување на гледачите дека кога го зборуваше, кажуваше детали за настанувањето на Битола и битолскиот говор, ја запеа на сосам на крај Битола, мој роден крај. Меѓутоа не мора да биде таа, да дадеме некоја нова... Еве, нека биде македонско девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има на овој бели свет поубаво девојче, од македонче. Ајде сите! Нема, нема, неке се роди поубаво девојче од македонче. Сите топчанче, и охриѓанче, и прилепчанче, и скопјанче! Скопјанче!
Браво, Елена, навистина. И тогаш прв пат забележав во Важно, кога пееше, битола мој роден крај, професорката може од стручен аспект да каже колко навистина беше добро испеена. А и се сетјавам точно на песничката од Златно Славеќе, бидејќи во истата година мојата сестра беше на Златно Славеќе, меѓутоа испадна во последен момент да пее во хорот. И се сетјавам, тоа беа времињата кога детските песнички звучаа поинаку, има некаков поинаков, не само музички призвук, туку текстовите беа навистина посебно одбрани. Така да точно се сетјавам на песничката «Ајде да се сакаме сите како братчиња, зошто сме си дечиња, зошто сме другарчиња». Да. Браво. Треба да најдаме некога шта снимка за да, да видиме како изгледала Елена. Ајде да не откриваме колку годинала, 89-то годиште. И да, ете сме назад. Имаме уште доволно време да ве прегрнам и да ви се заблагодарам што бевте дел од нашата отворена програма. Денеска гледаме жените што се бричат во 17:15. 17:15. Современите одат на депилација, за на овие се стари народни приказни, затоа е жените што се бричат. Бубе, јас тука ќе ве поздравам од Куината. Да, јас само за крај имам уште едно прашање за професорката. Таа е професор, веќе кажавме дека од 4 години го држи, ја држи хармониката во своите раце. Педагог, тоа значи дека можеме да кажеме дека се знаете околу хармониката или постојано учите? Постојано учам и мислам дека човек кој што ќе реши дека и мисли дека се знае, мислам дека кариерата ќе ја запечати таму, не само во областта на музиката, туку во било која област. Секојдневно учам по нешто. Од некого учам како треба во животот, а од некого како не треба. И така им викам на моите наученици и студенти, секој ден да гледаат напред и да размислуваат, значи, за своите идни планови, да имаат краткорочни, долгорочни планови и да работат напорно за да ги остварат своите цели во животот. Ако Merit Award е најпрестижната награда, тоа ви прави поголем притисок? Ми дава поголема обврска? Ми дава поголема обврска. Јас сум добитник на многу награди и наназад, значи во годиниве добитник сум, еве последната е и 13 ноемвриската на град Скопје. Има уште и награди кои што може да се примат, но мене, јас она што го работам, само беше наградено. Јас ова би го работела и вака на ова ниво, дури и некој да не го препознаеш. Професорке, ви благодарам за гостувањето во денешното отворена програма на Канал 5. Ви пожелувам уште многу успеси и да ве видиме на некој, може да кажам, соло концерт. Може, во најскоро време. Очекувам покана. Договорено е, ви благодарам. Ги поканиме и нашите гледачи. Ване, слушнавме какви се плановите на нашите гости овде во студиото. За крај што ќе ги прашам? Кога сонуваат? Тоа може да ги прашаме поради парницата. Да, Елена, така оди редот. Кога сонувам? Па најчесто ја сонувам будно од тоа што сакам да го направам, односно имам сватено дека се што сакам да го направам е да го притворам во сон и при тоа ќе ми се исполни. Симона? Јас ретко кога сонувам, повеќе затоа што може би сум уморна, па повеќе од времето се одморам додека спиам, но кога сонувам тоа е сигурно некоја сценарио, филм, долгометражен, така да моите соништа се долги. Така. Се сонувам сами од себе на светска сцена како хармоникаш, успешен, светски. Браво, дарам. Јас најчесто визуализирам, ама сонувам ноти? И преку ден. Значи, сонувате ноти? Да, сонувам и ноти, сонувам и нови композиции, но и денот го користам за идни цели во животот и за идно сонување. Јас најискрено го сонувам моето момче, затоа што периодов не се наоѓа во Македонија, така да многу ми фали. Така да веројатно него во последно време го сонувам. Убаво, убаво кажано од сите. Благодарам на нашите гости. Студио го беше преполна и денеска студова енергија. Закажуваме повторно средба за утре. Анастасија рано-рано ве очекува во 7 часот, кога ја започнуваме целата наша оваа програма, а нормално и ние со отворената програма од 10 до 14. Македонија, ви благодарам многу за вниманието. До утре, бидете ми здрави, живи, насмејани и ведри. Пријатно. Да, пријатно и од мене. Се гледаме повторно утре со почеток од 10 часот во отворената програма. Со Ване сме утре повторно се дружиме и со семејството Кукич да не да им откриеме еден мал дел на нашите гледачи, зошто ќе има добра причина да бидат со отворената програма и утре од 10 до 14 часот. Имајте убав ден. Чао, чао!